Растителните влакна се неопходен дел од здравата исхрана, поделени на два основни типа, растворливи и нерастворливи. Растворливите влакна, присутни во овошје како јаболка и круши, формираат гел-слична субстанца во цревата, забавувајќи го варењето и апсорпцијата на шеќерите и холестеролот, што придонесува за стабилизирање на нивото на шеќер и холестерол во крвта. Нерастворливите влакна, пак, ја подобруваат цревната перисталтика и го намалуваат ризикот од дигестивни нарушувања како запек и воспаление. Тие се наоѓаат во интегрални житарки, зеленчук и овошје со кора. Редовниот внес на растителни влакна, особено преку храна богата со овие компоненти, може да помогне во регулирање на телесната тежина, намалување на крвниот притисок и подобрување на општото здравје. Важно е да се напомене дека за оптимално дејство на влакната, потребно е да се внесува доволно вода. Монте колачот е еден од најбараните чоколадни десерти поради неговиот кремаст вкус и едноставна подготовка. Се прави од состојки што речиси секој ги има дома: јајца, шеќер, брашно, чоколадо пудинг, млеко и слатка павлака. Кората се пече кратко, а филот од ванила и путер и дава посебна мекост. Над сѐ се додава богат прелив од чоколадо и слатка павлака. Колачот треба да отстои во фрижидер, а потоа се сече и послужува. Одличен е за секоја пригода и сигурно ќе ги воодушеви сите љубители на десерти. Подготовката е брза, а резултатот, десерт што изгледа и има вкус како од слаткарница. Идеален избор за семејни собири, слави или само како чоколадно задоволство за дома. Рецептот покажува дека и без многу искуство во кујна, може да се создаде совршено благо кое ги освојува сите генерации.